И време е за нашата прва утринска гостинка. Мојата колешка Слободанка веќе ја најави, како и секој петок, првиот гостин во петоците ни е драг гостин од Аџибадем Систина, специјалист по педиатрија. Ова утро ни е доктор Јорданка Маџевска. Топче имаш интересна тема, вродени срцеви заболувања. Да, ќе зборуваме за дечињата. Да, одлична можност за многу родители, баби и дедовци да дознаат многу повеќе информации. Доктор Маџевска, верувам дека ви е пријатно во нашето студио. Секогаш. Добро утро. А за да ви биде уште попријатно, јас еве вака како добри домаќини ќе ви понудиме нешто од нашата мини кујна. Одготвуваме чај, кафе, имаме македонско кафе, имаме еспресо, макијато, што би сакале, тоа ќе ви подготвиме. Ви благодарам, ќе го прескокнеме кафенцето. Одлично. Само што искоментира дека ни е интересна мини кујната. Да. Нашата гостинка. Живописна. И да ти кажам, Сузе, ние тука се најдовме со докторката, затоа што кој вели петок 13 еве како носи среќа некогаш, радост, па да се навратиш во детството, затоа што незината сестра ми била моја пријателка од моето детство, останата во едни многу убави сеќавања. Јас можам и драго ми е што ќе имаме можност да разговараме со помалата сестричка. Јас можам само да предпоставам колку докторите имаат успешни приказни на 13 петок, така нели? Сигурна сум, да. Ќе се осврнеме на успешните и на позитивните во секој случај. Така е, повелете. Ти благодарам, Сузе. Добро утро. Добро утро. И добре ни дојде. Добро од дежурство. Така. Во емисија. Да, така е, од дежурство. Сега специфична, нели, тема за која што поопширно вака ќе објасниме и ќе зборуваме за вродените срцеви мани кај дечињата. Така. Инаку специјалист по педиатрија во Аџибадем Систина, па ајде да започнеме со најосновното. Зошто воопшто се појавуваат тие срцеви мани кај дечињата? Да ни прават проблеми. Да ни прават проблеми, така, да се грижиме. Да се грижиме, така. На вродените срцеви мани се најчеста проблематика во педиатриската кардиологија и најчеста причина за смрт во педиатриската популација. За жал. За жал, да. Се појавуваат во инциденца од 0,8% или на 20-22.000 живородени, како што ни е во Република Македонија, околу 200 до 250 новороденчиња се очекува да имаат вродена срцева мана годишно. На светско ниво бројката е значајна. 1,35 милиони деца се афектирани со вродени срцеви мани. Ова го покажува најновата статистика. Па тие се статистиките, бидејќи тоа е инциденцата на појавување. Така. Статистиките се менуваат во зависност од наталитетот и на светско ниво, така. Е таа бројка, иако секако дека треба да бидеме up to date со бројките, но сега за сега нема промени во овие бројки. Секако е значајна бројката на светско ниво и заслужува еден акцент да се даде и внимание, да се спомнат вродените срцеви манија и особено заслужуваат бидејќи тоа се навистина многу специфична состојба и за пациентите и за нас лекарите, затоа што побарува големо знаење, едукација, специфична е областа, така да и како е значајна и значајно е да постои еден центар за вродени срцеви мани, бидејќи центрите се ограничени. Значи, имајте еден во Скопје, Белград, Грција, Атина. Така да на балканско ниво на балканско ниво се 3 центри. Така да јас сум горда што ете сум дел од тимот на вака еден редок и специфичен оддел. Што се однесува да го продолжам претходното за вродените срцеви мани, тоа се значи состојби кои што фактички се објаснуваат како ненормално создавање на срцевите кавитети и или крвните садови кои што излегуваат или влегуваат во срцето. Тоа е проблемот број 1? Тоа е причината за анатомски објаснување, дефиницијата за вродени срцеви мани настанува како пореметување на кардиогенезата. Кардиогенезата е процес на нормално создавање на срцето
и е од 3-та до 8-та гестацијска недела од бременоста. Значи тоа е многу рано. Се открива ли во бременоста? Се открива, да. После 8-та гестацијска недела веќе срцето има изглед на нормално, адултно срце, но расте во димензија и во тежина. Значи, сите патолошки промени кои што настануваат во овој краток период од 3-та до 8-та гестацијска недела и тоа е толку многу рано што мајката може да не ни знае дека е бремена. Причините зошто всушност настануваат можат да останат непознати, недокажани, но најчесто ги поврзуваме со тератогени ефекти на некои вируси кои што ја зафатиле мајката баш во тој период од бременоста. И се пренесува на плодот. Да, и се пренесува и фактички учествува во неправилното создавање на срцето. Причини вируси: цитомегаловирус, токсоплазмоза, рубеола, херпес зостер. Сега, значи имаме повеќе видови. Повеќе типови на вируси кои што покрај останатите органи на мајката делува лошо и врз ембриогенезата, да. Носат штета. И тие и да ги докажеме откако ќе се роди бебенцето, не можеме да го вратиме назад времето. Значи има генетски фактори, од околината фактори, аерозагадување, пушење, лекови, генетски фактори во смисла во едно семејство ако се појавуваат вродени срцеви мани, имаат понатамо поколенијата имаат од 5 до 10% поголема афектираност и што значи дека и генетски, генетиката игра улога, така е, да. Потоа и хромозомопатиите кои што освен промените на срцето може да настанат промени на други органи, во склоп на синдроми исто така се почести вродените срцеви мани како и кај Даунов синдром, Ди Џорџ, Алажил, Нанун, сега имаме многу синдроми кои што кои што вам ви се познати како што ги набројувате, но нас не толку така. Да, но сепак тие луѓе кои што имаат ваква проблематика, нели им се познати овие состојби, за жал ние не можеме да го превенираме, можеме точно да го порано диагностицираме со помош на фетална ехокардиографија, на која што се подвргнува бремената жена од 18-та до 26-та гестацијска недела, и тогаш доколку утврдиме дека станува збор за вродена срцева мана, тогаш најдобро да се направи план за безбедно породување на бебенцето и упатување во нашиот центар. Така. Сега кажавме да кои се причините, како се доаѓа до плодот, оваа состојба, да. Состојба со вродена срцева мана, кога се зборува за бебињата, но убаво е кога сте во таа улога за да можете од една страна, велам убаво затоа што да помогнете. Меѓутоа сега ќе зборуваме и за тоа кога веќе доаѓаат на свет бебињата кои што ја имаат таа срцева мана, каков е начинот на лекување и кои се најризичните? Така. Најпрвен, кога ќе се роди бебето, може да има проблеми при самото раѓање, при стартот на раѓањето. Значи да има понизок апгар скор, да не може добро да се прилагоди на екстраутериниот живот фактички, да имаме понизок апгар, ето тоа го спомнав, значи да се појави модрило едно по целото тело, да се слушне шум кој што веднаш предизвикува аларм кај докторите и е причина да се направи ехокардиографски преглед, да се види дали има некој проблем со срцето, затоа што овие симптоми најчесто се поврзуваат со проблеми со срценцето, со вродени срцеви аномалии. Доколку сега не го спомнав тоа на почеток, но еве сега прилика, значи 50% од сите новороденчиња кои што ќе имаат вродена срцева мана имаат потреба од веднаш лекување, и тие најчесто се вродени срцеви мани кои што се комплексни, сложени срцеви мани кои што се зависни од феталните комуникации, од форамено-вали или од дуктус артериозус перзистенс, и ние веднаш треба да ги одржиме тие комуникации за да има подобро мешање на крвта и да влезе детенцето побезбедно во операциона сала. Најчести причини за влез во операциона сала се транспозиција на големи крвни садови, така, значи, ургентни состојби,
И кај таквите новороденчиња, без разлика што ете се мали по возраст, мали по тежина, се влегува во операциона сала и поминуваат комплексни операции, значи сложени операции, така да нашата улога е токму тука, значи колку да се стабилизира состојбата и да ги намалиме предоперативните компликации, нашиот кардиохирург да си ја заврши работата како што треба и постоперативно ние исто така да овозможиме што помалку компликации да си оди бебето дома. Секако дека нашите операции, нашите третмани на новороденчињата се многу поразлични од оние кардиохируршки операции на возрастните. И новороденчињата, просечниот престој кај нас може да се движи до 1 месец во зависност од комплексноста на операцијата, додека пак оние поедноставни срцеви мани не побаруваат веднаш оперативен третман, најчесто се оперираат во доенечкиот период, но може да се оперираат и подоцна, 3-та, 6-та годишна возраст, и колку е поголемо пациентчето, толку се и помали и престоите на нашиот оддел. Да, и сето тоа нели зависи вие како доктори си носите проценка кога е нели најдобро да се изврши. Апсолутно, значи па сега тоа се и протоколи кои што се тим сте сигурно кои што да, ние сме тим се протоколите самите кажуваат од прилика во кој период овие дечиња се оперираат, а секако дека ние ги следиме пред се ехокардиографски во нашиот тим. Имаме детски кардиохирург, анестезиолози, педиатри, педиатриски кардиолози, значи сите заедно од клинички аспект и од диагностичките методи извлекуваме заклучок кога е потребно да се изврши оперативен третман. Некогаш состојбите не се како што планираме, бидејќи ете тоа да го напоменам, бебињата кога се раѓаат имаат извесен степен на срцева декомпензација, затоа што сепак срценцето не е анатомски нормално како кај останатите и тие хемодинамски промени кои што настанале заради тие промени во срцето го оптеретуваат. И некогаш, без разлика, ако литературата ни кажува одреден месец, со ехокардиографските карактеристики и со клиничката слика на детенцето, може да има потреба и порано да се влезе во операциона сала. Да, тоа зависи и ние како луѓе што сме секој за себе посебно, така и за бебињата индивидуално, како што сега и го објаснивте тоа. Овие дечиња кои што се оперирани, кои се совродена срцева мана, како во животот понатаму со нив? Па тие што се коригираат, значи целосно што се коригираат, потоа имаат уреден животен стил. Значи тоа сакав да слушнам, нормално се функционираат. Поедноставните сложени срцеви мани дефинитивно немаат некои посебни ограничувања. Да, сега ние сме сведоци на много дамна. Ета има и пливачи што се оперирани од тетралогија фало, значи успешни да, малку да свртиме и на позитива, за да нели сите оние мајки кои што се соочуваат со овој проблем, еве постојат нели со спортисти познати, стануваат мајки понатаму исто така нели кога се тоа вие ќе го средите како педиатри, да. Кажавме дека сте тим еден комплетен нели во Аџивадем Сестина, само да се подаде рака и да се помогне на сите овие дечиња кои што за жал еве се соочуваат и веќе од првиот ден со вродена срцева мана. Кога мајките, ајде малку и за нив ќе позборуваме, сигурно дека таму има и психолози кои што зборуваат со нив и едноставно ги и вие како доктори мора да бидат подготвени за она што ги очекува, поготово кога ќе дознае дека бебчето треба да замине во операциона сала. Комплексна е состојбата. Комплексна е состојбата, меѓутоа сигурно дека постои начин како сето тоа да го смерите. Пред се на секој родител му е тешко да го прифати фактот дека детето ќе треба да се оперира. Не е лесно, нити за родителите, нити за нас лекарите, некогаш нели да се објаснат состојбите, иако се трудиме да сме транспарентни,
Прегледите ги изведуваме пред родителите, максимално ја објаснуваме природата на болеста. Предоперативно сме поддршка на родителите. Постоперативно има редовни посети, редовни известувања за состојбата. Да се следи. Да, така да секогаш кога има успешна приказна, се заборава после тоа целиот процес. Некако брзо ни поминува времето, па ајде да искористам и да прашам секако како доктор и како педијатар за загадениот воздух, колку тој може да ни ги искомплицира сите состојби. Па те спомнав, загадениот воздух дефинитивно влија и на ембриогенезата. Не е само срцето што страда, него и останатите органи. Така. Потоа и дечињата што се со вродени срцеви мани сепак се афектирани од сите останати болести. Загадениот воздух, за жал, со тие ситни честички PM10, нели сме ги слушале, можат да врзат и алергени и вирусни инфекти, тие многу полесно да се инхалираат во дишното стебло и да предизвикаат кај дечињата сензибилизација, зголемен процент на алергии, зголемен процент на разболување, така да колку што можеме почесто да избегнуваме загаден воздух и да се носи дете на планина. Тоа и за нас истото, нели? Така, за сите важи истото, да. Многу благодарам што дојдовте, и уште еднаш ќе кажам, секој ви чест од дежурство тука и на утринската програма. И убаво е да се има ваков тим како што е во Систина за да се помогне на сите овие дечиња кои што се со вродена срцева мана. Вие сте професионалци на највисоко можно ниво, тоа можеме да го слушнеме и од вашето зборување и начинот на кој што го објаснивте сето ова, па да се видиме и повторно и посакувам само да има убав исход од операционата сала кога ќе излезете и да соопштите веста, нели? Се надевам дека ќе имаме прилика понатаму да раскажуваме повеќе и можеби да раскажеме за некој интересен случај. Во секој случај ние сме навистина среќни што постоиме, горди сме за тоа што постоиме, горди сме за тоа што растеме секогаш и сме се подобри, а исто така сме и горди на нашите успеси. Ги поздравуваме тимот од кардиохирургија Систина детскиот оддел и се гледаме, како што кажавме, со некои убави приказни да ги раскажеме на гледачите, затоа што вродените срцеви мани, уште една само и тоа би сакала да го потврдам и да го кажеме, дека тие дечиња во животот понатаму се функционираат сосем нормално. Ајде, ние сега ќе се продолжиме со што, Суза, ти нешто тука ќе ни подготвуваш? Јас бидејќи станува збор за голема процедура како оригинал се подготвува црниот чај, дојдов малку, можеби ве пореметив, но ве слушав со големо внимание, секоја чест за одделот на детската кардиохирургија и за со вакви доктори успеси, со вашата посветеност, со тој мултидисциплинарен пристап кој што секојдневно го промовираме и ние овде. Го правите, така да ви благодарам многу, а ние после рекламите заедно со тебе тука ќе дојдеме и ќе го доправиме, бидејќи последната фаза следи на црниот чај. Како ќе ми дојде добро ден чај? Да, доктор Мачевска, и од мене еден најголем поздрав за вашата сестра, која е исто така моја поранешна колешка. И ете како се најдовме, колку е мал, колку е мал светот и колку е чудесен животот. Да, така е. Поздрав и од мене, најголем, благодарам многу.